трпев и за мене што зборуваше. Стевче е мртов човек, болен е, ќе умре. Стевче е мртов политичар, до таму. Тој заслужи или бокс да му удрам, а не да раскинеме коалиција. Но односот кон мене и кон партијата го трпев, ама кога пипаш во граѓаните, е, тука не можеме да прејдеме преку тоа. Добро. Суети, личните навреди ќе ги тргнеме на страна, личните нетрпенија, ама зборуваме за интереси на граѓани. И затоа цело ова време сум толерирал, сум трпел за интерес, коалиција сме, ајде да се усогласиме, да се обидеме и така натаму и така натаму. Договоривме јавното градско претпријатие за, како се вика ова, за градски паркинг, гром да го земе. Па разговаравме уште два пати зашто Муцунски сака да прави јавно претпријатие општинско, Даниела сака да ги намали цените, СДС сака клинички центар да го земе, кој многу влијае на приходите на јавното претпријатие. Па членовите на парламентот му честитаа на нашиот пратеник Пренџов дека е добиен градски паркинг, за да еден ден ми се јави и ми каже: „Јас имам само едно претпријатие, ја ќе ставам сега директор, а за 6 месеца ќе имаме избори, па твојот да биде заменик, па после кој мојот ќе влезе во влада“ и така натаму. Па ние деца ли сме? Тој човек е информиран дека треба да биде директор во тоа претпријатие. Каков е тој однос? Каков е тој однос? 42 градоначалника, 60 јавни претпријатија и така натаму, и се тие малку. И водовод и канализација, и јавно градско сообраќајно претпријатие, и дризла, и улици и патишта и така натаму. Тие коалициони партнери имале ли придонес во оваа победа во градот Скопје? Згора на тоа, неговиот однос и неговиот начин на функционирање. Сега ќе правиме протест. А што ќе правиме? Од изнудена работа протест.